Кои се други актуелни проблеми со кои што се соочуваат вработените во државната администрација? Низ години наназад имаме нетранспарентно вработување, каде што имаме негде превработени, но имаме на многу места каде што фалат вработени. И сега таму каде што недостасуваат вработени, тие што останале да работат, некои отишле у пензија, некои заминале едноставно од работа, некои дисциплински се избркани од работа, речем. Како и да е, значи, упразнети работни места. Сега тие особи, тие вработени, наши колеги, наши, што останале на работа, тие мора да работат и за нив, но не работат и за еден што заминал од работа, по било кој основ. Туку работат зашто некој. Значи, имаме три работни позиции што работат. Значи, и под таков притисок, а и ниските плати, за разлика од приватниот сектор, луѓето заминуваат како искусен кадар, заминуваат и од јавните институции. Порано беше чест. Порано беше и задоволство да работиш во јавната администрација. Денес не е така веќе.